Глава 3. Вежби. Во секоја психосоцијална програма дизајнирана за млади, воспоставувањето доверба и создавање на безбедна средина е од суштинско значење. Овој дел ги опишува почетните чекори за градење доверба меѓу учесниците, правејќи ги да се чувствуваат удобно и дел од заедницата. Фокусот ќе биде на вежби како што е импровизација со контакт и примената на заеднички пристап. Загревање, импровизација со контакт. Импровизацијскиот танц со контакт е одличен начин за поврзување со другите, градење доверба и истражување на движењето во поддржувачка средина. Тоа е форма на танц што нагласува физичка интеракција, креативност и спонтаност, зошто е важна импровизацијата со контакт за оваа програма. Фотографијата е личен пат и споделувањето на вашите емоции преку фотографии бара безбедна и доверлива средина. Пред да можете удобно да ги споделувате личните сеќавања и емоции со членовите на групата, неопходно е да изградите силна основа на доверба. Импровизацијата со контакт и другите физички вежби се дизајнирани да помогнат во создавањето на оваа основа. Овие активности ве охрабруваат да се поврзете со вашето тело и со другите на невербален, поддржувачки начин. Преку заедничко движење почнувате да развивате чувство на меѓусебно разбирање и емпатија. Учењето да ги слушате суптилните сигнали на другите тела и поддржувањето едни со други физички и емоционално природно ја зајакнува довербата и отвора пат за подлабоки врски, во средина со високо ниво на доверба. Вежбите во оваа книга ќе бидат многу поефективни. Ќе се чувствувате поудобно во изразувањето на вашето вистинско јас и споделувањето на личните приказни. Оваа отвореност овозможува подлабоко истражување на емоциите преку фотографија, доведувајќи до значајни увиди и лекување. Сетете се дека е во ред да одвоите време и да напредувате со својот ритам. Градењето доверба не се случува преку ноќ. Но секој мал чекор што ќе го направите со овие вежби придонесува за посилна и пообединета група. Додека се движите низ програмата, имајте на ум дека довербата што ќе ја изградите со вашите соучесници ќе го подобри целокупното искуство и резултатите. Заедно, можеме да создадеме безбедно место каде што сите ќе се чувствуваат ценети, слушнати и поддржани. Убавината на импровизацијата со контакт. Импровизацијата со контакт не бара никакво претходно искуство во танцување. Секој може да се вклучи и да ги почувствува придобивките. Главната цел на импровизацијата со контакт е да се создаде чувство на единство и доверба во групата. Додека се движите со вашите танцови партнери, учите да се потпирате еден на друг, да комуницирате невербално и да се поддржувате физички и емоционално. Ова помага во рушењето на бариерите и градење на силна, кохезивна групна динамика. Почеток со лесно загревање. За почеток, направете нежно загревање за да го подготвите телото за движење. Ова може да вклучува едноставно истегнување, длабоко дишење и лесни вежби за активирање на мускулите. Загревањето ви помага да станете посвесни за вашето тело и неговите можности, создавајќи основа за безбедно и внимателно танцување. Импровизација со контакт. Како да почнете? Импровизацијата со контакт обично се изведува во парови или мали групи. Најдете партнер и започнете со тоа што ќе застанете лице в лице. Остварете контакт со очи и одвојте момент за да се поврзете еден со друг. Оваа почетна врска е важна за градење доверба и обезбедување на удобност за двајцата партнери. Ако во моментот не можете да најдете партнер за танцување, продолжете со читање. Ќе објасниме како да ги искористите придобивките од импровизацијата со контакт и без да бидете во група. Започнете со едноставни движења, како префрлање на тежината од една нога на друга и нежно допирање на раката или рамото на вашиот партнер. Клучот е да останете опуштени и да одговарате на движењата еден на друг. Нема поставени чекори или рутини во импровизацијата со контакт. Се работи за истражување на тоа како вашите тела можат да се движат заедно во хармонија, истражување на допир и споделување на тежината, кога ќе се почувствувате поудобно. Почнете да истражувате различни видови допир и споделување на тежината. Можете да се потпрете на вашиот партнер, да му дозволите да ја поддржува вашата тежина или да се менувате во водењето и следењето. Обрнете внимание на движењата на вашиот партнер и одговарајте соодветно, создавајќи континуиран тек на движење меѓу вас. Импровизацијата со контакт често вклучува тркалање и лизгање по подот. Овие движења ви помагаат да истражувате различни нивоа и рамнини на движење. Обидете се нежно да се тркалате по подот, користејќи го телото на вашиот партнер како поддршка. Лизгањето може да се направи така што ќе дозволите вашето тело да се движи мазно по телото на вашиот партнер,
создавајќи чувство на флуидност и поврзаност, осаменост или отпорност на групата. Ако сте сами во моментот или групата не е подготвена за импровизација со контакт, сепак можете да ги искористите нејзините придобивки преку свесно движење на телото. Свесното движење на телото е стратегија која поттикнува доверба кон себе си. Оваа практика вклучува намерни и внимателни движења кои поттикнуваат подлабока врска помеѓу умот и телото, зајакнувајќи ја самосвеста, самодовербата и емоционалната отпорност. Примерите на свесно движење може да вклучуваат јога, тајчи или едноставни вежби за истегнување. Овие практики ви помагаат да ја развиете довербата на вашето тело, да се справите со емоционалните предизвици и да изградите силна врска со себе. Вклучувањето во свесни телесни движења е ефикасна стратегија за градење доверба кон себе си. Оваа практика опфаќа намерни и внимателни движења кои поттикнуваат подлабока врска меѓу умот и телото, подобрувајќи ја самосвеста, самодовербата и емоционалната отпорност. Свесните телесни движења ве охрабруваат да обрнете посебно внимание на сензациите на вашето тело, неговите движења и држењето. Оваа зголемена самосвест ви помага да ги разберете вашите физички способности и ограничувања, поттикнувајќи доверба во способноста на вашето тело да ве поддржи и да ве носи низ разни активности. Како што станувате посвесни за вашето тело, учите да ги слушате неговите сигнали и да реагирате соодветно, градејќи доверлива врска со себе. Вклучувањето во активности кои бараат контролирани и намерни движења може значително да ја зајакнат вашата самодоверба. Например, практикувањето јога пози кои го предизвикуваат вашиот баланс и сила може да ви помогнат да изградите физичка самодоверба, која често се пренесува на менталната и емоционалната самодоверба. Успешното изведување на овие движења ја зајакнува вашата верба во вашите способности, поттикнувајќи чувство на постигнување и сигурност во себе. Практиките за внимателно движење можат да помогнат во регулирање на емоциите преку фокусирање на сегашниот момент и намалување на стресот и анксиозноста. Техники како длабоко дишење, прогресивна мускулна релаксација и водена визуализација, често интегрирани во практики како јога и тајчи, го активираат парасимпатичкиот нервен систем, промовирајќи релаксација и емоционална стабилност. Со редовно пракса, градите доверба во способноста да управувате со своите емоции ефикасно. Практиките за свесно телесно движење обично бараат редовна пракса и дисциплина. Посветеноста на конзистентната рутина поттикнува чувство на доверливост и доверба во вашата способност да ги исполните вашите обврски. Оваа конзистентност ја зајакнува самодисциплината, поттикнувајќи доверба во вашата способност да поставувате и постигнувате цели, како во физичката пракса, така и во другите области на животот. Практикувањето свесни телесни движења ве учи да бидете нежни и сочувствителни кон себе. Учете да го прифатите сегашниот статус на вашето тело, ценејќи ги неговите сили и признавајќи ги неговите ограничувања без осудување. Овој самосочувствителен пристап промовира љубезен однос со себе, градејќи доверба додека ги препознавате и почитувате потребите и границите на вашето тело, преку свесните телесни движења. Се соочувате со предизвици кои бараат отпорност и прилагодливост. Без разлика дали е држење тешка јога поза или адаптирање на движења во тајчи, учите да се справувате со пречките преку трпение и истрајност. Овој процес ја зајакнува вашата доверба во способноста да се прилагодите на променливите околности и да ги надминувате тешкотиите, зајакнувајќи ја вашата севкупна отпорност. Примери на практики за свесно телесно движење. 1. Јога, комбинирани физички пози. Вежби за дишење и медитација за подобрување на физичката, менталната и емоционалната благосостојба. Редовното практикување ја поттикнува самосвеста, дисциплината и емоционалната регулација. Ако сте почетник во јога, можете да започнете нежно со еден од нашите омилени, бесплатни јога канали на YouTube, Јога со Едриене, Јога ве Шедраин, 2. Тајчи, облик на боречки вештини познат по своите бавни, намерни движења и фокусирање на дишењето. Го подобрува балансот, флексибилноста и менталната јасност. Добрата вест е дека не мора да навлегувате длабоко во кинеската историја и традиции за да имате корист од оваа древна уметност на движење. Еве едноставна рутина за тајчи која можете да ја започнете веднаш. 3. Внимателно одење. Вклучува бавно и внимателно одење, обрнувајќи внимание на секој чекор и секоја сензација во вашето тело. Поттикнува присуство и внимателност.
Еве едноставна 10-минутна вежба за внимателно одење која можете да ја практикувате секој ден. 4. Танц. Танцувањето, особено практикувањето на стилови кои нагласуваат изразување и внимателност, може да ја подобрат самосвеста и емоционалното ослободување. Еве едноставна рутина за интуитивен танц од која може да имате големи придобивки. Напоена, никакви танцови вештини не се потребни. Вежба 1. Раскажување преку приказна, storyboard. Целта на оваа вежба е да изберете минато искуство, по можност не многу предизвикувачко, бидејќи вежбата е замислена како загревање. Ке станете режисер на ова искуство, разложувајќи го на серија помали моменти. Секој од овие моменти ќе биде представен преку фотографија, а сите заедно ќе создадат приказна, storyboard, на избраното искуство. Чекори за создавање на вашиот сториборд. 1. Изберете минато искуство, изберете реално сеќавање кое е значајно, но не премногу емоционално интензивно. Например, можете да одберете пријатно патување, забавна вечер со пријатели или семејно собирање на кое се сеќавате. 2. Разложете го искуството, разделете го искуството на помали, лесно управливи моменти. Размислете за редоследот на настаните што го сочинуваат целото искуство. Запишете ги овие моменти како листа за да ве водат низ процесот на фотографирање. Например, ако одберете патување, вашите моменти би можеле да вклучуваат о подготовки за патувањето, о патувањето до дестинацијата, о пристигнување на дестинацијата, о истражување на околината, о ручек или оброк, о враќање дома, о размислување за денот. 3. Планирајте ги фотографиите, размислете како визуелно да ги представите секој од овие моменти. Разгледајте ја поставата, предметите и луѓето кои биле дел од искуството. Која перспектива, осветлување и композиција најдобро ќе ја пренесат секоја сцена? Направете список на фотографии што ги вклучува сите моменти што ги идентификувавте. 4. Направете фотографии, користејќи ја вашата камера или паметен телефон, фотографирајте го секој момент што сте го замислиле. Обидете се да ја доуловите суштината на секоја сцена, фокусирајќи се на детали што го прават искуството уникатно. Не се грижете за совршенство, фокусирајте се на раскажувањето на приказната, дополнителни креативни елементи, вклучување на пријателите. Можете да побарате од вашите пријатели да помогнат во повторно создавање на искуството, моделирајќи за вас. Оваа соработка не само што ќе го направи процесот позабавен, туку и ќе внесе нова перспектива во вашето сеќавање. Пријателите можат да ги представат различните луѓе кои биле дел од оригиналното искуство, додавајќи автентичност и длабочина на вашиот сториборд. Работејќи заедно, можете да добиете нови идеи и согледувања додека разговарате и го интерпретирате секој момент, збогатувајќи го финалниот производ, користење на алтернативни објекти, ако во моментот не можете да вклучите одредени пријатели. Можете да користите достапни предмети за да ги представите различните елементи од искуството. Кукли и парчиња облека, мебел, чевли, буквално може да послужат како замена. Овој метод бара малку креативност и имагинација, но нуди уникатни придобивки, зголемување на креативноста. Користењето на алтернативни објекти ве предизвикува да размислувате надвор од рамките. Ве охрабрува да бидете снаодливи и иновативни во начинот на кој ги представувате различните аспекти на вашата приказна. Например, користењето на пар чевли за представување на личност може да доведе до имагинативни композиции и интерпретации кои можеби не би се случиле со вистински модели, символика и метафора. Предметите можат да имаат символични значења кои креираат слоеви длабочина на вашиот сториборд. Парче облека може да представува удобност или идентитет, додека мебелот може да символизира стабилност или промена. Преку доделување символични значења на овие предмети, можете да создадете побогата и повпечатлива нарација. 5. Подредете ги фотографиите. Откако ќе ги направите сите фотографии, подредете ги по хронолошки редослед. Овој редослед ќе го формира вашиот сториборд. Можете да ги испечатите фотографиите и да ги поставите на табла или да создадете дигитален сториборд користејќи софтвер за уредување фотографии или онлайн алатка. 6. Додадете опис, напишете краток опис за секоја фотографија. Описот треба да објаснува за кој момент станува збор и да обезбеди контекст за гледачот. Ова ќе им помогне на другите да го разберат редоследот на настаните и значењето на секоја фотографија. 7. Размислете за искуството. По завршувањето на сторибордот, одвојте малку време за размислување за процесот. Како се чувствувавте додека го делевте искуството на помали моменти?
Дали откривте нешто ново за сеќавањето? Како фотографирањето на моментите ви помогна да се поврзете со искуството? Вклучување на други во подредувањето. Откако ќе ги фотографирате моментите и ќе ги подредите во сториборд, разгледајте ја можноста да ги дадете фотографиите на друга група или пријател и дозволете им тие да ги подредат за вас. Оваа вежба може да ви даде свежа перспектива за вашето оригинално искуство. Гледањето како некој друг ги интерпретира и реди вашите фотографии може да открие нови согледувања и алтернативни исходи што претходно не сте ги разгледале. Кога вашиот пријател ги подредува фотографиите, тие ги изнесуваат сопствените перцепции и интерпретации во процесот. Ова може суптилно или значително да ја промени нарацијата, потенцијално менувајќи го начинот на кој го гледате искуството. Ова ја нагласува идејата дека самото искуство не е најважно, туку начинот на кој го перципираме истото и начинот на кој размислуваме за него. Давајќи му на искуството ново значење или различна перспектива, можете да утврдите како тоа влијае врз вас во сегашноста. Оваа реинтерпретација може да доведе до различни емоционални реакции и да влијае врз вашето ментално и физичко здравје. Например, ако првично сте го доживеале еднодневното патување само како забавен излет, вашиот пријател може да истакне моменти на поврзување и раст, трансформирајќи го вашето разбирање на искуството во нешто подлабоко. Оваа вежба ја демонстрира моќта на перспективата во обликувањето на нашите искуства и нагласува дека нашите сегашни перцепции можат да влијаат врз тоа како минатите настани влијаеле врз нас. Преку креативни вежби како оваа, можете да развиете подлабоко разбирање на вашите спомени и да поттикнете по позитивен став кон животот. Пример, да речеме дека го одбирате искуството на печење колачиња со некој ваш пријател. Вашиот сториборд може да изгледа вака: 1. Избор на рецепт, фотографија од отворена книга со рецепти на куинската маса, со наредени состојки. 2. Собирање состојки, слика од вас и вашиот пријател како ги земате брашното, шеќерот, јајцата и чоколадните трошки од куинските елементи. 3. Мешање на тестото, фотографија направена одблиску од чинијата за мешање со раце што ги мешаат состојките. 4. Формирање на колачињата, фотографија од тестото за колачиња што се обликува во топчиња и се поставува на плех. 5. Печење во рерна, слика од колачињата што се печат преку прозорчето на рерната. 6. Уживање во колачињата, фотографија од вас и вашиот пријател како се смеете и јадете свежо печени колачиња. 7. Чистење, фотографија од неуредната кујна што треба да се чисти. Одбравме пример како печење колачиња со пријател. Бидејќи тоа представува секојдневно искуство, а не травматично. Ова го прави идеален почеток за вашата прва вежба за сториборд. Сепак, како што ќе станете покомфорни со процесот, можете повторно да ја направите оваа вежба со различни, можеби покомплексни искуства од минатото. Со постојано вклучување во оваа вежба, можете да дадете нови значења на различните искуства, трансформирајќи го начинот на кој ги перципирате и чувствувате. Секој пат кога ќе создадете сториборд, не само што документирате спомен, туку и го преобликувате. Може да откриете дека користењето објекти за да представите луѓе или моменти ви овозможува да го видите искуството од нова перспектива, нудејќи согледувања кои претходно не сте ги забележале. Со текот на времето, оваа пракса може да ви помогне да го промените емоционалниот ефект на минатите настани. Поттикнувајќи исцелување и личен раст, запомнете, не е самото искуство она што ја обликува вашата емоционална реакција, туку и вашата интерпретација врз него. Со активно вклучување во овој креативен процес, вие си давате можност да ги редефинирате вашите спомени, а, со тоа, да влијаете на нивните ефекти врз вашата сегашност и иднина.